Во саботата учествувавме на едно многу убаво дружење. И тоа дружење на познатиот Ивце Пивце и неговите најдобри пријатели, децата. Атмосферата беше разиграна со многу активности и награди. И сето тоа заради една промоција. Денес правиме промоција на Колибри Плюс, новото списание на Нова Македонија, кое што ќе излегува секој прв вторник во месецот. Така да задутре во вторник излегува Колибри Нова Македонија, во која има Колибри. А денеска правиме промоција на новото Колибри. Внатре има многу интересни содржини. Има две боенки кои што се со подароци, најубавите боенки, жири комисија ќе одлучи. Најубавите може да добијат таблет, може да добијат повир производи од Карибо, убави производи, не оние само што се зајадење, туку и трајни, да речеме чадорчи ќе добијат некои такви работи. Имаме уште еден таблет од Пакомак. Работиме со нашите соработници, едноставно на нашите деца овде што се присутни денеска во Веро центрот, им го презентираме новото Колибри Плюс. Од каде идејата за нешто ново? Колибри, како Колибри, веќе 58 години постои во Нова Македонија, секој вторник. Ние рековме да го збогатиме, да направиме едно списание што е како магазинче детско, на 36 страни, фул колор, секој прв вторник во месецот, да зема да прочитаат заедно со родителите, едно семено списание, иако е за деца, меѓутоа со родителот заедно да прочитаат, да продискутира за некоја интересна тема внатре, да видат за некои таленти, за некои успеси, едноставно да видат што прават децата во тој момент во Македонија. А и фидбекот е одличен. Првиот број излезе на 1 август. Беше лето, ние не очекувавме некаква реакција, меѓутоа со оглед дека на конкурсот се пројавија многу цртежи, се пројавија многу боенки, многу фотографии, еве како што видовте сега ги доделувавме и таблетите и годишните предплати на Колибри, ние сфативме дека сме многу популарни. Нас не е тоа особено драго. Од друга страна ни создаде една обврска дека мора па третиот број да биде уште подобар. Среќните добитници од Тетово и Прилеп со наградите во рака ни објаснија се. Прво за најдобрата фотографија. Па од двојко ни направи водна камера, па искупа едно мало дупче, па го стави внатре камерата и ми гледаме в камерата и ќе се сликаме и така. Како си поминате и кога сте задоволни од наградата? Многу. И кажи ми зашто доби ти награда? Отива на лојф на него. Да? Дали беше тешко? Не. Дали си задоволен од твојата награда? Да. Што добивте? Таблет. Да. Дали пак би боеле и би се пријавиле? Да. Ивце Пивце на крајот од дружбата со порака за сите дечиња. Им порачуваме да уживаат во детството, да ги слушаат тато и мама, да ги слушаат учителките, им порачуваме на родителите и на учителките да ги слушаат децата, тоа ни е особено битно, бидејќи децата се еден голем, важен фактор во нашата држава. Колибри е супер списание за едукација и забава. Денеска излезе новиот број. Уште веднаш упатете се да го купите.